се радувам дека дојде денот кога дефинирањето на минималната плата веќе не е предмет на преговори, кавги, уцени и купување на политички поени. Граѓаните ќе добијат за 2175 денари повисока минимална плата, веќе со мартовската исплата на плата. И минималната плата, како што кажа премиерот и Министерката за труд, ќе изнесува 20175 денари. Денеска на Економско-социјалниот совет, каде преку диалог со синдикатите и работодавачите, лани се договоривме за системско решение и нова методологија за постојан раст на минималната плата, ја утврдивме сегашната плата. И тоа е резултат на грижата на владата за сите категории на граѓани. Да обезбедиме континуирано одржлив животен стандард и подршка на куповната моќ на нашите граѓани. Ова е единствениот исправен пат и начин за обезбедување социјална правда и правичност, дури и во време на глобалната економска криза, на која и предходеше здравствената криза, предизвикана од пандемијата. Нашата определба беше и така се спроведе, да донесеме системско решение, која нема да калкулира со политичката волја на било која партија, ниту од волјата на поединци, ниту од политичкиот маркетинг кој станува доминантен пред или за време на избори. Нема веќе политички калкулации. Ова е методологија за постојан раст на минималната плата, е мотивирана од грижата за нашите граѓани. Никој да не биде запоставен или ставен на неодржлив социјален ризик. По 2017 година, грижата за вреднување на трудот на работниците стана приоритет за владата. И затоа се пронајде системско решение за покачување на платите, со кое само за 6 години минималната плата се удвои и сега изнесува 20175 денари. Благодарам.